Од вечерва во 3 часот по полноќ почнува зимското сметање на времето. Стрелките на часовникот ќе се поместат за 1 час назад, што значи дека времето во 3 ќе се смета како 2 часот. Зимското сметање на времето почнува последниот викенд од октомври и трае до последниот викенд во март, кога започнува летното сметање на времето. Преминот од летно кон зимско време првпат е забележано во 1916 година во земјите од Северна Европа, а досега е воведено во околу 70 држави, претежно на северната хемисфера. Отправен договорот бил часовниците да се поместуваат по 20 минути во текот на четири последователни недели, односно вкупно 80 минути. Причината била иста како и денес, повеќе да се искористи сончевата светлина во текот на приквечерието, а помалку светлина да остане неискористена во текот на утрото, но сето тоа да не биде многу драстично. Поместувањето на стрелките во Западна Европа воведено е на почетокот на 70-тите години од минатиот век, со образложение дека со тоа се продолжува денот, се овозможува заштеда на потрошувачката на електрична енергија, се зголемува продуктивноста, се подобрува прилагодувањето на луѓето и работниот ден е поефикасен.